Svojata kratka, но многу богата, исклучително богата кариера, Тоше Проевски беше обожуван од сите своји колеги, интерпретатори и групи, како македонски, така и странски. Следува изјавата на Радослав Шутевски од групата Синтезис. Тешко ми е во моменти да зборувам за Тоше, бидејќи Тоше го познавам уште од дете кога почна да свири во Крушево. И горди сме што го знаевме, соработката со Синтезис беше многу убава. Што да кажам, едноставно многу ми е жал, тоа беше гордост на македонската музика и на македонската уметност. Ние соработувавме на многу концерти, човек кој даде многу добротворни концерти. Тешко не е на целата група, бидејќи направивме и неколку заеднички проекти. И мислам дека животот е суров што одземе на млад живот. Еден голем уметник. Не знам што би можел да кажам повеќе, затоа што бидејќи знаеме сите кој е. Јас мислам дека таков вокал, таков пејач, таков уметник, тешко дека ќе има во државата по широко. Моето сочувство на фамилијата, на сите колеги наши исто сочувствуваат, и колегите, верувам целата наша јавност македонска. Беше и ќе остане легенда. Тоше, како ретко некој, беше омилен и почитуван од сите колеги, пејачи, текстописци, аранжери и диригенти. Ги емитуваме искажувањата на италијанската пејачка Джана Нанини, режисерот Дејан Миличевиќ, текстописецот Огнен Неделковски и диригентот Вил Мелоун. Sai, nascono così, chiaro che vorrei un altro tu, sei me. E le racconterò per volare in paradisi che volo. Verujem da će on jednog dana Wembley da napuni za koju godinu, znači uopšte nije problem. Mnogo verujem u njega, jednostavno to je ono naše dete koje svi treba da podržavamo svim našim snagama, jednostavno to je ambasador, ne samo dobre volje, već i nečeg mnogo uzvišenijeg. Не сакам да преудицирам, едите, мислам дека никогаш ниједен македонски пејач нема да го повтори тоа што тој вечерва го направи во арена во Белград. Мислам, да наполниш 20.000 сала со 20.000 луѓе, тоа е феноменално и мислам дека нема ниједен македонски пејач да го повтори тоа. I met him in London when he was he's doing a new album and the producer asked me to do an arrangement for him, or two actually. That was when I met him and heard his voice, which is fantastic. Tosha has the best voice I have heard since Pavarotti, 10 years ago when Pavarotti was his greatest. And it depends how he allows his career to develop.
whether he becomes more a pop singer or a classical singer. But he's a really, really good singer. Fantastic voice. Ja jednu državu ne poznajem koja se zove Firom. Ja dolazim iz Makedonije. Znači, Bađo, živi moji kad nisam imao pogodku.